Деновиве продавниците се преплавени со налепници за попусти до 70% за Black Friday. Кога луѓето ќе го слушнат терминот Црн петок, вообичаено прво нешто што им паѓа на ум е пазарењето по екстремно ниски цени. Бидејќи овој ден, насекаде во светот, е ден кога продавниците даваат големи попусти. Ги прашавме струмичани, дали тие купуваат и дали навистина според нив има големо намалување на цените. Од денеска започнува Black Friday во Струмица. Дали разгледавте, дали навистина има намалување? Не видех ништо. Оте, ето да потеме намалување? Па да. Дали има и? Па, ете, излеговме, ќе пробаме да видиме. Што има? Не мислам, во Струмица не. Нема вистинско намалување. А има на повеќе места? Има објавено дека има на Black Friday? Има објавено, ама цените се нешто вака. Прво ги покачат, па после ќе ги намалат и за Black Friday. Мислам, оти е тоа во Струмица. Што би сакале да си купите до Black Friday? Епа нешто гардероба, нешто обувки. Па планирам нешто да купам, ама сега ќе ги разгледам целите у план сум. Да видам, да прошетам. Така, ако навистина има намалување, што би сакале да си купите? Па нешто бела техника. Сакам нешто планирам. Народ, гледам, има доста, но има многу народ, движен има. Купуваат ли луѓето за Black Friday? Купуваат. Флеото, сам постики, у продавници, за гардероба взимат. По-млади да взимат, не веќе толку, не треба нас толку. Black Friday и во Струмица, дали има навистина намалување на цените? Не знам, не сум Струмица, не можам да ви кажам. Има ли цена Македонија? Не можам да ви кажам. Денес Black Friday е синоним за попусти и потрошувачка треска која го тресе општеството, а која од еден ден е проширена на една недела, па дури и еден месец. Сепак главните попусти се поврзуваат со денешниот петок и буквално во цел свет владее потрошувачко лудило и купувачка манија.